Вале, ај ти. Да. Ќе имаш ли време да ни одговориш на 30 кратки прашања? Да. Како ти започнува денот? Со празен стомак. Со која мелодија се будиш на сабајле? Со звуците на празните црева. Омилена песна? Рмбам као црнец. Што те прави најсреќен на твоето работно место? Тоа што сум пријавен. Првата работа што ја правиш кога ќе легне плата? Па, прво идам да платам сметки, после тоа идам да испазарам. Ако најдам некој зејтин, топ ќе биде. И со останатите 150 денари ќе се почастам. Најдобар совет што си го добил? Ќути, може да биде и полошо. Последна порака што ја имаш пратена? Ќе ја платам сметката, жити мене, само струја не ми гаси. Ако твојот живот би бил реалити шоу, како би се викал? Survivor, дефинитивно. Омилено јадење? Лебот од завчера. Омилен пијалок? Нафта. Изминативе 30 години, само нафта. Со кого последно се сретна? Со извршителот. Како би се опишал себе си во три збора? Па, сиромашен, гладен и тотално немоќен. Која ти е најубавата реченица што ти ја кажале? Willkommen in Deutschland, welcome to Canada или welcome to Australia. Со што се грееш во зима? Со кебенца, со што може. Имаш ли неостварена желба? Да, да идам на одмор. Последно известување што го доби на телефонот? Ми стигна парите од брат ми во Австралија. Кој е твојот најголем страв? Најголем страв? Шефот да стане на лева нога. Боле, полошо од тоа нема. Ако би избрал една народна поговорка, која би била таа? Џабе работи, џабе не одмара. Која е најбескорисната апликација на твојот телефон? Мобилно банкарство. Зашто така? Па, немам пари, затоа. Кое ти е омилено животно? Магаре. Особено тоа што добива тендери нонстоп. Човек на кој најмногу му се восхитуваш? На моите. Тие со минимална плата ме израсна. Има ли нешто во твојот живот што сакаш да го направиш, а го немаш направено? Да идам на одмор. Што последно те насмеа? Зоран Заев кога збори англиски. Што е најкул во твојата работа? Тоа што воопшто имам работа. Кој би бил насловот на твојата автобиографија? Како може да се преживее со празен стомак? Што последно бараше на Google? How to survive in Macedonia. Дали имаш некој скриен талент? Да преживеам у држава, само не таму. Која би била твојата работа од соништа? Било која нека биде, само сакам да бидам ценет. Со која мерка на владата си најзадоволен? Со ниедна. Ама затоа газдиве сите. Најголемо изненадување во животот? Тоа што дознав дека ќе имам К15 година. Фала, Мали, враќај се на работа.